генерално ваша оценка за целосно околу денот, референдумот, која е пораката која се испраќа преку последниве резултати практично од денеска? Пораката треба да биде народот да се послуша. Македонскиот народ го кажа својот збор и пораката е дека треба да се следи гласот на народот. Никакви екзебиции или слични ниски игри нема да не поколебаат да истраеме на правиот пат. На власта, подхитно да си оди. Со ова кажа македонскиот народ на која страна е и немаме име за продавање. Договорот со Грција е ништовен со денешното изтегување и кажување не на македонскиот народ. Македонскиот народ направи уште една победа, добивме уште една борба и се надевам дека ќе добиваме и војната. А војната е против овие корумпирани идиоти. И оние таму во владата и другите политичари кои што досега го лажеа македонскиот народ. Ке влеземе во Европска унија под името Македонија.